Дневник во 20 часот, добро вечер, следува кратката најава за денешните настани. Годинава во регионот граѓаните од Народниот правобранител најмногу барале заштита од повеќе кратно плаќање на радиодифузна такса. Денес е меѓународен ден на правата на човекот. Над 70 ракотворби од вредните раце на жените од источниот регион, стари и повеќе од еден век, ќе бидат изложени во уметничката галерија Бизнесмен во Штип. Со студентските приказни на Страхил Тодоров, Андријана Мижурова, Илија Белистојановски и Емил Арсов, Универзитетот Гоце Делчев го почна славењето на Денот на македонските студенти. Денот во кој во 1948 година е усвоена повелбата за правата на човекот 10 декември е прогласен за меѓународен ден на човековите права. Институцијата Народен правобранител ги штити правата на граѓаните повредени со акти од органите на државната управа, органите на локалната самоуправа и од лицата со јавни овластувања. Сите луѓе се раѓаат слободни, еднакви по достоинство и права, гласи првиот член од Општата повелба за човекови права. Правата се загарантирани, неотуѓиви и регулирани со низа меѓународни документи. Денес се одбележува Меѓународниот ден на човековите права. Во Република Македонија постојат повеќе институции кои работат токму на заштитата на човековите права и слободи, а меѓу нив е и Народниот правобранител. Но, колку граѓаните се запознати со неговата работа? Се уште во Република Македонија свеста кај граѓанинот не е на некое ниво каде што би знаел и би можел да бара во секое време заштита на своето право. Меѓутоа, Народниот правобранител како институција во секој поглед гледа што повеќе граѓанинот да биде информиран. Дали преку медиумите, дали преку организирање на тргализни маси. Сметам дека се уште граѓанинот не е информиран за кои права може да се обрати кај Народниот правобранител. Значи, Народниот правобранител нема мандат, нема надлежност да речеме да бара отстранување на повреда на право во приватниот сектор. Минатата година граѓаните најмногу се пожалиле на извршителите, а оваа година е карактеристична со 100% изголемување на преставки поднесени по однос на повреда на право, што произлегува од обврската за плаќање на радиодифузна такса. Кога граѓанинот поднесе преставка од областа, мислам, од радиодифузната такса, а со самата преставка достави и конкретно ги достави сите докази, односно дека во неговото семејство се задолжени со решение за плаќање на радиодифузна такса повеќе членови, или има во семејството член кој што е инвалид, кој што е слепо лице, кој што е лице со нарушен слух, кој што согласно законот се иземени од плаќање на радиодифузната такса, значи тука ние веднаш констатираме дека има повреда на право. И согласно законот за Народен правобранител, укажуваме на македонската радиотелевизија кои членови на тоа семејство треба да бидат избришани од списокот на обврзници, а кој член на семејството треба и понатаму да остане, бидејќи согласно законот едно семејство, една радиодифузна такса. Универзалната декларација за човекови права е усвоена од Генералното собрание на Обединетите нации на 10 декември 1948 година во Париз. Декларацијата за човекови права се смета за неформален устав кој ги гарантира правата на човекот и ги признава човековите права и слободи кои обезбедуваат рамноправност и гарантираат заштита од насилство, лош третман и казни кои влијаат на човечкото достоинство. Со студентските приказни, Универзитетот Гоце Делчев започна со славење на Денот на македонските студенти, 11 декември. Се работи за манифестација на која се презентираат успешни приказни за дел од студентите на УГД. Утре македонските студенти ќе го одбележат нивниот ден. За прв пат ќе се организира и посебна манифестација «Студентски денови на Универзитетот Гоце Делчев». Станува збор за настан на кој што ќе се представат студенти со своите приказни искуства и ќе ги споделат пред присутните. Овој пат ќе бидат представени студентите,
Страхил Тодоров од Факултетот за медицински науки, Андријана Мижурова од Факултетот за туризам и бизнес логистика, Илија Белистојановски од Музичката академија и Емил Арсов од Филолошкиот факултет. Сите студенти имаат интересни и повеќе или помалку успешни приказни, а своите искуства ќе ги презентираат пред своите колеги и сите присутни. Че со самото запишување на овој универзитет, университетот Гоце Делчев ми овозможи да настапам на голем број светски и европски универзитетски надпревари, каде што се стекна со едно големо искуство. Можем да кажем дека овие надпревари беа неотскочна даска за мојата понатамошна кариера и да станам еден од најуспешните каратисти во Македонија. Студирам бизнес логистика. Првите стапки кон НУГД ги започнав во 2010 година, каде што се одлучив да се запишам на бизнес логистика. А во 2013 година дипломирав на истиот факултет. Моментално сум постдипломец на бизнес логистика. Значи, би го препорачала на секој овој факултет, бидејќи, значи, ни овозможува да се познаеме со многу неште и ни дава многу искуства. Покрај презентацијата на студентите ќе биде промовиран и новиот портал на Универзитетот Гоце Делчев, кој е посветен на науката. Успешно завршена реализација на проектот Обштинско корисна работа во Кочани. Оваа година преку овој проект беа вклучени 11 лица. По успешно завршената реализација на проектот Обштинско корисна работа денеска во салата на Советот на Обштина Кочани, градоначалникот Ратко Димитровски им ги додели потврдите на вклучените лица во реализацијата на проектот. За разлика од минатата година, кога проектот започна да се реализира, беа вклучени 6 лица. Додека годинава во овој проект беа вклучени 11 лица и истите работеа во повеќе области. Значи, ако прво да го поздравам проектот Обштина за корисна работа, кога Обштина Кочани се случува, односно се организира веќе втора година, од лани ние сме проект во координирањето и на целиот проект, осмислувањето на целиот проект од самиот почеток до аплицирање на лицата кои се заинтересирани со тоа дали ги исполнуваат одредените услови кои ги имаме поставени во цел до успешно завршување на проектот. Во проектот Обштинска корисна работа 2015 година беа уфатени 11 лица во 4 различни области беа распоредени и со самото тоа во време траење од 6 месеца проектот е заокружен денеска, односно е завршен, на лицата се и поделени соодветни сертификати кои со тие се сертификати може да доат во агенцијата за вработување во своите индивидуални планови за вработување да ги внесеме тие сертификати, тие познавања од одреден вид на услуга која се ги давале и на тој начин ќе може полесно да најдат вработување. Исто така за големо посредување дека веќе две, односно кога што разбрав три лица од учесниците во општинско корисна работа веќе си најдеа соодветно вработување, односно ќе засноват работа на однос на определено време, па понатаму и на неопределено. Баш во дејноста во која се ги извршувале работните задачи во проектот Обштинско корисна работа. Проектот Обштинско корисна работа се реализира во партнерство на Агенцијата за вработување, Центарот за социјални работи УСАИД, невладината организација Благородна мисија и Обштина Кочани, кој учествуваше во обрамувањето на три едукативни центри за деца од предшколска возраст во Кочани, Тракање и Оризари. Нов асфалт доби улицата Рибник во Штипско Новосело од бањата Кежовица до магистралниот пат Штип Радовиш. Се работи за инвестиција од 2 милиони денари, со кој освен обнова на асфалтот, уреден е и паркинг просторот во кругот на бањата. Ова е една многу важна улица, бидејќи таа беше слика и прилика за нашиот град. Сушто сите што доаѓаа да се лекуваат во физикална терапија, што доаѓа на рехабилитација поминува преку оваа улица, беше доста оштетена, сега направивме на општо задоволство на нив, но и на сите штипјани кои доаѓаат во нашата бања секојдневно да ги користат услугите на нашата минерална вода. И уште помило ми е затоа што ова е близу училиштето за децата со посебни потреби. Така мислам дека градоначалникот и општината донесеа вистинска одлука со правењето на оваа. Бањата е полна и верувајте, секој што сака да дојде на добра бања треба да дојде по добар пат, не може да дојде по лош пат. Така да со ова го комплетиравме целиот овој дел овде во Ново село и сме горди на тоа што го сработивме. Започна празничното декорирање на централното градско подрачје во Делчево. Од локалната самоуправа апелираат да не се уништуваат новогодишните украси, бидејќи контактот со нив може сериозно да го загрози здравието и животот на лицата кои ќе посегнат да го сторат тоа.
Новогодишниот амбиент започна да се чувствува и во Делчево, особено откако започна новогодишното украсување на градот. Украсувањето ќе се врши на повеќе локации, на јавни површини и објекти, и тоа по должина на булеварите Македонија, Методи Митевски, Брицо и Маршал Тито, како и новиот парк пред споменикот на Гоце Делчев и стариот градски парк. Од единицата на локалната самоуправа апелираат кон сите граѓани да не се уништуваат новогодишните светилки и украси кои ќе бидат поставени, бидејќи со тоа се уништуваат јавни добра купени со буџетски средства од Општина Делчево, а покрај материјалната штета постои висок степен на ризик по собственото здравје и живот, бидејќи новогодишното улично осветлување е под висок напон. Затоа со апел се јавија и од Оделението за инспекцијски надзор. Општина Делчево отпочна со украсување на централното градско подрачје по повод новогодишните и божични празници. Апелираме кон сите граѓани, поготово кон родителите на малолетните лица, да не ги фаќаат, допираат или на било кој начин да ги оштетуваат поставените светилки, бидејќи тие се под висок напон и може да дојде до несакани последици. Повторувам, сите тие се под висок напон од 220 волти и може да дојде до повреди, па и до најлоши случаи. Поставувањето на новогодишните украси го вршат екипи на јавното комунално предпријатие Брегалница. Општина Штип ги повикува граѓаните на Штип и деловните јавните субјекти да учествуваат во новогодишното разубавување на градот, украсувајќи ги собствените објекти и дворови во пресрет на Свети Никола, Нова година и Божик. Заинтересираните можат да ги пријават своите декорации кај надлежните во локалната самоуправа. Во пресрет на новогодишните празници, Општина Штип ги повикува граѓаните, деловните и јавните субјекти да учествуваат во новогодишно разубавување на градот, украсувајќи ги собствените објекти и дворови. Затоа ги повикуваме сите граѓани кои што се заинтересирани да ги украсат своите објекти, но и дворови, за да може да учествуваат во овој настан, а со тоа ќе дадат и свој придонес секако кон разубавување на градот. Своите декорации тие може да ги пријавуваат на телефон во општината овде на 22 66 00 или пак на имејл на градоначалник maimochestip.gov.mk. Од страна на градоначалникот ќе биде формирана комисија која ќе излезе на терен и ќе ги евидентира објектите кои се украсени, пошто ќе се одлучи кому ќе бидат доделени наградите за најубава декорација. И оваа година ќе биде направен избор на најубава новогодишна декорација во три категории: индивидуален објект, деловен објект и јавна институција. А за најубаво украсените, локалната самоуправа подготвува пригодни подароци. Проект за правилен развој на стапалата се имплементира во Остибовите детски градинки во Штип. Целта е навреме да се препознае деформитетот на детските стапала, нешто што во последните неколку години е во пораст. Детската градинка Стибо проектот го реализира во соработка со Медицинскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Рамни стапала или дустабан е еден од деформитетите кои најчесто се јавува кај децата. Овој тип на рамни стапала го среќаваме кај бебињата и кај децата до 9 години, поради масното перниче што ги имаат бебињата, мускулната лабавост и поголемата еластичност на структурите што се во формирање. Со текот на времето, со самата активност на детето, стапалото се оформува, а кај тие деца што имаат вродени рамни стапала, се лекува со ортопедски помагала. Кај вродените рамни стапала се знае дека што и да правиме, тие остануваат како рамни стапала и ние можеме само да ги протектираме, односно да ги заштитуваме во понатамошната возраст, да не дојде до некој нус појави од самата спуштена стапало. Со текот на времето, со самата активност на организмот, се добиват едни таква форма на стапалото, која што природата го создала за да има една добра амортизација, бидејќи целата телесна тежина се слива и удира точно баш на овој дел од човечкиот организм, односно стапалото. Освен грижата на родителите и секојдневните вежби што треба децата да ги прават за оформување на стапалото, голема улога имаат и образовните институции, каде што исто така детето поминува поголем дел од денот. Вработените ќе бидат запознати со правилните вежби и премена на вежбите за
работа за превентивно делување на рамните стапала кај децата, секојдневни активности и вежби кои што ќе се реализираат во групите од страна на вработените. Тоа се ќе биде преку игра на еден забавен, пристапен начин кој што на децата нема да им представува нити замор, нити болки, да кажам, туку тоа ќе биде се преку игра, а на крајот ќе имаме едни позитивни резултати, при што ќе имаме деца кои што ќе имаат правилно развиени стапала, правилно развиен орбитен стоп и правилно ќе се развиваат понатаму. Поради изголемената појава на рамни стапала кај децата, детската градинка Стибо од Штип ќе го спроведува проектот «Играм, скокам, правилно се движам» со цел намалување на оваа појава. Идната недела во Уметничката галерија Безистен во Штип ќе бидат изложени над 70 изработки на развој од источниот регион. Најубавите ткенини и килими се чувале за чеис на невестите, а неколку децени за нив се грижи заводот Музеј Штип. Од стрижењето на овците преку ткаењето до боењето на конецот и изработката на разбој, сите овие процеси на обработка на волната се прикажани во каталогот наречен ткаеници, изготвен од Штипскиот музеј. Каталогот е предвесник на изложбата на изработки на разбој која ќе биде отворена кон крајот на наредната недела. Елементите кои ќе се најдат на изложбата собирани се по пат на донации или откупување од собствениците. Во овој каталог ќе биде се презентирани предмети кои што потекнуваат од почетокот на 20-тиот век, грижливо собирани во текот на 50-60 години колку што во минатото. Овие елементи се собирани, како што реков, низ текот на годините, до најмногу до 50-тите години на минатиот век, кога е било најзастапено, значи, она преминување или отстранување на елементите од народната носија со текот на модернизацијата на времето, значи и самото општество, доаѓа до повлекување на деловите од народната носија и она што останувало во нивните домови, тие го или го донирале во музејот или пак е набавено по пат на откуп. 70 експонати кои ќе бидат изложени го представуваат трудот на жените кои изработувале пешкири или скутини од Овчеполе, Малешевијата, Пијанечкиот крај, Лакавичкиот и Плачковичкиот крај, каде се уште живеат јуруци. Освен овие елементи, застапени се појасите, како машки, женски појаси, изработени од волна и оние женски тенки појасчиња, така наречени дзунички, кои што се разликуваат од волнените, тие се малку потесни, значи нивната широчина доаѓа до 4-5 сантиметри, меѓутоа пак нивната изработка е посебно, да не речам посебно уметничко дело, а потоа имаме перници или сглавници, исто така изработувани на разбој со нарезновидни шари, ткаени, подигани на штичка. Една посебна техника, значи, која што била застапена во ткаењето, за да се добие оној елемент на, или изглед на навезено. Тројца делчевчани заработија кривична пријава поради кражба на дрва. Во Кочани пуштена фалсификувана банкнота од 20 евра. Против тројца делчевчани од село Разловци, Делчевско е поднесена кривична пријава поради постоење основи на сомнение дека сториле кривично дело кражба. Пријавените во период од 15 ноември годинава до 20 ноември со намера за себе да прибават противправна имотна корист од шума, собственост на Република Македонија, бесправно исекле 50 метри кубни угребни дрва, со што на јавното предпријатие Голак Делчево причиниле материјална штета од 172.230 денари. На 9 декември околу 9 часот во менувачница Чавдар во Кочани од страна на ВГ 47 години од Македонска Каменица при размена на 660 евра во денари била пуштена во оптек една фалсификувана банкнота од 20 евра која вработениот ја забележал и пријавил во полиција. Со лицето е извршен разговор во полициската станица во Кочани. Тој појаснил дека банкнотата ја добил при подигање на 750 евра од неговата девизна сметка во банка. Сумнителната банкнота со потврда е одземена и ќе биде предадена за вештачење.
Заради интервенции во дистрибутивниот систем, утре во период од 10 до 14 часот, без електрична енергија ќе бидат жителите на улицата Никола Карев и влезот на Виница. Прекин на снабдување со електрична енергија утре ќе има и во викенд на селбата Беровско езеро од 9:45 до 14 часот и 30 минути. И во Делчево во делот на селбата Басарица од 12 до 13 часот. Од 11 до 15 часот без електрична енергија ќе биде и дел од улицата Радан пат во Штип. Во пожар во германскиот град Хајде, северно од Хамбург, се уништени неколку стамбени згради во кои биле сместени бегалци. Германската агенција ДПА јави дека полицијата утврдила дека станува збор за намерно подметнат пожар. Пожарот уништил три згради во центарот на Хајде, град со 22.000 жители, во близина на крајбрежјето на Северно море. Во инцидентот нема настрадани. Во зградите престојувале 16 лица, вклучувајќи и 6 бегалци, кои успеале да побегнат од пламените јазици. Ниту еден од трите згради изрично не била наменета за сместување бегалци. Севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун изјави дека неговата земја поседува хидрогенска бомба и може да ја употреби за одбрана на суверенитетот, јави Државната севернокорејска агенција КЦНА. Според веста, Ким Јонг Ун рекол дека Пјонгјанг станал голема нуклеарна сила, способен да ја брани својата независност и националното достоинство со помош на нуклеарни хидрогенски удари. Изјавата на севернокорејскиот лидер била дадена за време на посета на модернизирана фабрика за оружје во Пјонгјанг, при што тој истакнал дека земјата продолжува активно да работи на развој на својата воена индустрија. Руската агенција ТАСС во меѓувреме објави дека засега немала потреба Северна Кореја навистина да произведе хидрогенска бомба. Официјален Пјонгјанг на 10 февруари 2005 година соопшти дека произвел нуклеарно оружје, што најде на остра осуда од меѓународната заедница. Северна Кореја од тогаш изведе три нуклеарни проби во 2006, 2009 и 2013 година. Полицијата во Сиднеј задржа 20-годишен маж и 15-годишно момче, кои планирале напад врз владината зграда, објави австралиските медиуми. Тројца други за кои се предпоставува дека се поврзани со истата операција, се уапсени малку подоцна денес, информираат силите на редот. На пресконференцијата представниците на органите за безбедност открија дека цели на планираниот напад биле седиштето на Федералната полиција во Сиднеј, но и цивили. Откако завршија натпреварите во женската ракометна младинска и пионерска конкуренција, со одигрувањето на последниот натпревар во машката кадетска конкуренција, ракометниот клуб Делчево со победа го заврши есенскиот дел од сезоната. 32-29 е новата победа која што ја извојува ракометниот клуб Делчево на гостувањето во Кавадарци кај тимот на Тиквеш. Со оваа победа машкиот младински ракометен клуб Делчево се зацврсти на четвртата позиција, со што според тренерот се исполни зацртаниот план за дебитанската сезона. Со оваа победа ќе се качиме во горниот дел на табелата и во пролетниот дел со една значи малку поуспешна организација на играта ќе бидеме во горниот дел на табелата. Пинг-понг клубот Винспин по 2 години активна работа се круни се и со државно злато. Пејхари диплома за освоено прво место на државното првенство во пинг-понг екипно кое викендов се одигра во Струмица. Секојдневните тренинзи вродија со очекувание од плод, вели тренерот Милев. На последното 24-то државно првенство во пинг-понг, кое се одржа во градот Струмица, значи учествувавме со пионерска екипа, на кое такмичење значи го освоивме првото место. Значи, конкуренцијата беше доста силна, меѓутоа како резултат на нашата, да речем, 2-годишна работа, тренинзи, залагање, значи, го постигнавме досега неголемиот резултат, иако значи, тој не ни е единствен резултат и предходно
предходната сезона, значи, имахме постигнато добри резултати, конкретно, значи, исто на държавното пионерско правенство во поединична конкуренция, наш член го имаше освоено третото место, исто така во парови, во двойки имахме освоено второ место, така да ова ни е моментално най-добър постигнат резултат. Значи, натаму продолжуваме со тренинзите, со упорна работа. Сега сме моментално на нова, во нова просторија, која ја користиме благодарение, значи, на разбирането на директорот на гимназијата Ванчо Пракевиница Зоран Ангелов. И понатаму продолжуваме, значи, со уште по-голема желба за нови успеси. А пред нас ни престои, значи, конкретно во недел учествуваме на јуниорско, исто така, екипно државно правенство, каде исто така ќе заеме наше учество и таму се надеваме, значи, на некој успех. Меѓутоа, целта ја постигнавме со освојувањето на првото место на државното екипно правенство, значи, за пионери. Свесни дека работата си го дава резултатот, некои од членовите на клубот веќе имаат освоено и поединечни и групни награди на државните правенства. Откако се отвори клубот во Виница Винспин, ја бев меѓу првите членови, ја се запишав и таа желба да имам пинг-понг ми уште од помал. И сега, откако ми се пружи ова шанса, одма ја искористив и се запишав. И така продолжив со тренинзи и на пионерското освоив трето место. И пред неколку дена исто така освоив и трето на екипното пионерско. Тренерите се супер, добро тренираме, добро се снаоѓаме и така. Условите за работа во новите простории кои за потребите на клубот ги отстапи Средното општинско училиште Ванчо Прке се солидни, но клубот се уште не може да најде квалитетен спонзор кој барем делумно ќе ги покрива трошоците за надпревари на членовите кои се пребројуваат околу десетина. Толку за денес, останете заедно со нас, имајте пријатна вечер.